11. mart 2020. година, термин за вестите на КТВ телевизија. И понатаму во фокус на внимание, тоа е состојбата со COVID-19 или коронавирусот. Ја пренесуваме изјавата на министерот за здравство Венко Филипче во врска со денешната состојба околу ова заболување во земјава. На клиниката за инфективни болести и фебрилни состојби има 7 пациенти. Значи, сите се со стабилна, лесна клиничка слика, никој нема потреба од механичка вентилација. Контролниот тест на пациентката, која што иницијално беше прва пациентка кај нас, е негативен и таа во следните денови ќе биде испуштена на домашно лекување. Во моментов се тестираат 12 пациенти, двајца на инфективната клиника се дојдени со знаци за грип и двајцата патувале во Италија и дошле здрави пред 5-6 дена, во текот на утрово развиле симптоми, така да се земени материјали. Понатаму 8 лица од Дебар, кои што се комши на тројцата заболени и пациенти хоспитализирани пред неколку дена, живеат во куќа Лепенка и имали интензивни контакти со тие пациенти од Дебар кои што веќе се наоѓаат на инфективната клиника. Понатаму уште двајца пациенти, еден од инфективното одделение во Штип, тоа е пациент со знаци за грип од Кочани, кој што исто така патувал во Италија, и еден пациент кој што е испратен преку Центарот за јавно здравје во Прилеп. Сите се работат во исто време, за некаде 2 часа сите резултати ќе бидат готови, после што ќе информираме јавноста. Во однос на дел од препораките, кои што вчера ги сообщивме во јавноста, дозволете да се осврнам на некои кои што предизвика најмногу прашања, со цел да ги расчистиме, така да сакам да го дообјаснам следното. Отсутството кон работодавецот, работникот го регулира со потврда издадена од градинката, односно училиштето, на име на родителот, со назнака за времето во кој истата важи со цел да се оправда отсутството. Понатаму, во однос на прекинот на работата на дневните центри за згрижување на лица со попреченост, сакам да укажам дека ослободувањето од работните активности на родителот на децата, односно лицата со попреченост, е проширено и на овие деца, односно лица, тие се обично до 26 годишна возраст, значи важат и за родителите на лица и деца кои што се сместени и користат услуга во центрите за попреченост. Исто како и за родителите на децата од градинка или од училиште, ќе треба да се даде потврда дека се корисници на таа услуга. Се наметна прашањето за двајца родители кои што работат во ист сектор, а ова не важи, ова препорака не важи за секторот здравство, полиција, војска, пожарна, а денеска на седница на влада ќе ја дискутираме и царинската управа. Значи, доколку двајцата родители работат во рамките на ист сектор, ќе треба едниот да биде ослободен од работа, и самохраните родители исто така треба да се ослободени од работа. Се наметна прашањето дали овие мерки, со оглед на тоа што се препораки, освен за државни, важат и за приватните компании. Напоменувам, важат за сите, заради тоа што оваква мерка со цел да се заштити јавното здравје мора да важи за сите, и непочитување ќе биде санкционирано и казнато согласно членот 205 и 206 од Казнениот законник за опасност со ширење на заразна болест. Сакам да потенцирам уште еднаш дека апелираме да се црпат информации од овие пресови, во било кое време сме достапни за информации, во било кој дел од денот. Жал ми е што излегова и бевме сведоци на некои лажни вести и на шпекулирање. Сметам дека треба да се избегне со цел да не се ствара непотребна паника. Ние сме пред болестите практично сите исти и затоа сите носиме иста одговорност. Апелирам да се сите придржуваат до мерките кои што вчера ги препорачавме.
Нашето здравје, заштита на здравјето, останува наш највисок приоритет. Интензивно работиме, практично без прекин во изминатиот овој период. Ги повторувам уште еднаш мерките, а тоа се задолжителна 14-дневна изолација, доколку некој доаѓа од ризичните региони, одржување лична хигиена, често мијење и темелно на рацете, дезинфекција на рацете. Ви благодарам. Од Министерството за труд и социјална политика информираат дека отсутството од работа на родителите ќе се докажува со потврда од градинка или училиште. Министерството за труд и социјална политика ги повикува сите вработени и сите работодавачи строго да се придржуваат до мерките кои владата на Република Северна Македонија ги донесе на седницата одржана на 10-ти овој месец за превенција од ширење на болеста коронавирус. Информираат од Министерството за труд и социјална политика. Секое непочитување на препораката за ослободување од работни обврски на еден од родителите на деца до 10 годишна возраст да се пријави во Државниот инспекторат за труд на телефонскиот број 151-31. Отсуствата од работа ќе се докажуваат со потврди кои ќе ги издаваат градинките и основните училишта на име на родителот корисник на мерката за ослободување од работа поради грижа за дете со навршена возраст до 10 години, во кој ќе биде наведен временскиот период за кој се однесува. Истите ќе треба да се достават до секторот за управување со човечки ресурси или раководителот, директорот на институцијата или компанијата во која работи до терминот за пресметка на следната плата. Во однос на прекинот на работата на дневните центри за згрижување на лица со попреченост, укажуваме дека ослободувањето од работни активности на родители на деца или лица со попреченост е проширено на родители на деца и млади над 10 годишна возраст. Родителите е потребно по истиот принцип да достават потврда дека лицето е корисно на услугата Дневен центар за лице со попреченост, информираат од Министерството. Уште еднаш апелираме до сите граѓани да се придржуваат до препораките, само заеднички можеме да се заштитиме и да го заштитиме заедничкото здравје, нагласуваат од Министерството. Уште едно известување од Министерството за труд и социјална политика, ослободување од работа треба да има и за хронично болните лица со потврда од лекар-специјалист. Министерството за труд и социјална политика информира дека согласно заклучоците на Комисијата за заразни болести, следните категории на лица треба да бидат ослободени од работа и работни активности врз основа на приложена потврда од лекар-специјалист за следните состојби: хронични респираторни заболувања, тешки кардиоваскуларни заболувања, диабет тип 1, малигни заболувања, имунокомпромитирачки состојби. Во наредните 14 дена, ослободени од работа и работни активности, се и бремените жени. Министерството за труд и социјална политика ги повикува сите вработени и сите работодавачи строго да се придржуваат до мерките кои владата на Република Северна Македонија ги донесе на седницата одржана на 10 март годинава за превенција од ширење на болеста COVID-19 коронавирус, стои во известувањето од Министерството за труд и социјална политика. Одржани работилници за контрола и превенција на COVID-19. Од Обштинската организација на Црвен крст Кавадарци, која што работи во склопот на Републичкиот Црвен крст, информираат дека во Основното обштинско училиште Страшо Пенџури во гимназијата Добри Даскало во Кавадарци одржале 4 едукативни работилници за контрола и превенција на COVID-19. Целта на овие работилници била учениците и нивните наставници навремено да се запознаат со основните информации за коронавирусот, епидемиологијата и распространетоста, потоа начинот на пренесување и инкубацијата, обштите мерки на предпазливост, како и симптомите и лекувањето од коронавирусот. Посебно на овие едукативни работилници се обрна внимание на превентивните мерки, хигиената на раце, респираторната хигиена, како и употребата на маска за лице и ракавици, односно нивно правилно употребување, информираат од Црвен крст Кавадарци. Синоќа и опозиционата ВМРО-ДПМНЕ ги објави пратеничките листи за предстојните избори на 12 април. Тројца кандидати за пратеници од Тиквашијата се најдоа на изборната листа за предвремените парламентарни избори на опозиционата ВМРО-ДПМНЕ. Актуелниот председател на Обштинскиот комитет Кавадарци, Зоран Јованчев, е на петата позиција. Златко Пенков од Неготино е на девета, додека на 15-та позиција е Слободан Ивановски. Можам да соопштам дека ВМРО-ДПМНЕ излегува нови избори со огромен број на нови имиња,
свежи кадри и врвни индивидуи кои се обединуваат околу нашата мисија за обнова на Македонија. Можам да соопштам дека идниот пратенечки состав, а потоа и идната влада, ќе сочинуваат најголем број на нови лица до сега докажани индивидуи. ВМРО-ДПМН е новата надеж и идната победничка опција околу која се врзува целокупниот кадровски потенцијал во државата и која ќе започне да ги менува работите. Над 95% се луѓе кои што за прв пат ќе бидат дел од листата која што ќе ги опфати кандидатите за пратеници. На сцена даваме шанса на нова генерација која мора да се избори за подобра иднина. Сакам да им се заблагодарам на досегашните пратеници и воено, ќе посочам дека влеговме во битка каде секој човек е важен. Што се несува до носителите на листи, ВМРО-ДПМН на овие избори ќе настапи со две надпартиски решения. Во првата изборна единица ќе настапиме со професорката Гордана Силјановска-Давкова, а во петата изборна единица со врвниот уметник Игор Дуловски. Во втората изборна единица носител ќе биде подпредседателот Владо Мисајловски, а во третата изборна единица генералниот секретар Игор Јанушев. Во изборната единица број 4 Централниот комитет ја утврди следната листа на кандидати за пратеници. Носител подпредседателот Александар Николовски. Број 2 Ане Лашковска Прилеп. Број 3 Дајанчо Евтимов Василево. Број 4 Ели Панова Струмица. Број 5 Зоран Јованчев Кавадарци. Број 6 Петар Ристески Прилеп. Број 7 професор доктор Здравко Трајанов Радовиш. Број 8 Ангелина Петкова Гевгелија. Број 9 Златко Пенков Неготино. Број 10 доктор Јадранка Поцкова Струмица. 11-тото и 12-тото место се за коалицијата. 13 Дејан Бошков Валандово. 14 Ирена Стерјоска Локвенец Прилеп. 15 Слободан Ивановски Кавадарци. 16 Димитар Лазаревски Могила. 17 Катерина Мојсовска Кривогаштани. 18 Златко Темелковски делот од Битола, делот Кукуричани кој што гласа во изборната единица 4. Број 19 Владимир Истов Струмица, предлог на Унијата на млади сили, и број 20 Александра Свајкаровска Прилеп, предлог на Унијата на млади сили. Почитувани, од име на сигурна победа. Секоја генерација има своја битка, исто како и нашата генерација. И ние денес имаме историска улога и одговорност да извојуваме победа која ќе донесе подобри времења за Македонија. Нашата победа е обновата. Обнова која ќе донесе повеќе за секого. Повеќе правда, повеќе вредности, повеќе принципи. Повеќе работа, повеќе пари. Повеќе здравје, повеќе среќа. Повеќе ред, повеќе сигурност. И повеќе насмевки и верба дека ќе успееме. Од локалната самоуправа денеска информираа за тековни градежни активности. Заврши реконструкцијата на фекална и водоводна мрежа на улицата Видеос Милевски во Кавадарци со должина од 250 метри, информираат од локалната самоуправа. Поставена е нова фекална канализација со диаметар ФИ 315 и нова водоводна линија со диаметар ФИ 63. Исто така во склоп на реконструкцијата извршени се поврзувања на семејните куќи на новата водоводна и канализациона мрежа. Во тек се завршни работи кои вклучуваат враќање во првобитна состојба на улицата, тротоарите и дворните површини, како и поставување на нови шахти. Поради изградбата на нова детска градинка на улицата Ресавска пак, јавното предпријатие Комуналец врши дислокација на фекална канализација која пречи при изведбата на градинката, а воедно ќе се задоволат и потребите за нови количини на вода. Работите се во завршна фаза, се поставуваат последните цевки и следна фаза е асфалтирање на оштетениот дел каде се прекопуваше. Од спортот, кавадаречките џудисти и каратисти успешно ја отворија новата надпреварувачка сезона. Джудо клубот Кожувчанка одлично ја започна оваа надпреварувачка 2020 година. На 8 март
се одржа првото државно првенство за пионери и пионерки и државното првенство за сениори и сениорки во спортската сала при Средното општинско училиште Ристе Ристески Ричко од Прилеп. Џудо клубот Кожучанка на ова надпреварување зеде учество со 13 џудисти, од кои 5 пионери и пионерки и 8 сениори, односно сениорки. И беа освоени вкупно 9 медали, од кои 4 златни, 1 сребрен медал и 4 бронзени медали. Екипата ја предводеше тренерот Маријан Колев, кој воедно е и презадоволен од постигнатите резултати на ова државно првенство, прво за оваа година. Еве ги резултатите. Во категорија пионери, пионерки, Тоше Петров го освои првото место до 34 килограми. Игнат Петров исто така освои прво место до 42 килограми, додека Никола Петров беше трет бронзен во категоријата до 66 килограми. Дарија Јованова освои златен медал до 36 килограми, а Мила Јованова освои сребро во категоријата до 52 килограми. Во конкуренција на сениори, односно сениорки, Благица Колева беше доминантна и го освои златниот медал во категоријата до 78 килограми. Розе Милкова го освои третото место до 52 килограми. Трајче Марко беше трет во категоријата до 90 килограми, а Мирослав Трајков бронзен, односно трет во категоријата над 100 килограми. Димитар Колев до 66 килограми, Дарко Трајков до 81, Петар Милев до 90 и Сашко Ангелов до 100 килограми, за жал, изгубија во репасажот во борба за третото место. Само да напоменеме дека во оваа недела која што ни предстои, или по-конкретно, на 15 март требаше да се одржи Државно првенство за јуниори и јуниорки, како и Државно првенство за помлади пионери, која требаше да се одржи во Кавадарци, во спортската сала Партизан. Меѓутоа, според предлозите на Светската здравствена организација, според предлозите на Министерството за здравство, Државното првенство е одложено и ќе биде дополнително закажано кога за тоа ќе бидат создадени услови. На 7 март, во спортската сала на Основното училиште Крсте Петко Мисирко во Скопје се одржа Државно првенство во карате за деца. На надпреварот учествуваа 450 надпреварувачи од 56 клубови од Македонија. Карате клубот Сансај Метал Апостолов повторно зема учество и на ова надпреварување и повторно забележа исклучителни резултати. Еве ги резултатите. Златни медали освоија Филип Јанчев во кати поединечно за родени 2010-та. Ката Тимот Машки, родени 2009-2010 во состав Филип Јанчев, Саша Огненович и Филип Јосифов. Ката Тимот Женски, родени 2009-2010 во состав Марија Филипова, Кристина Цветкова и Сара Аврамова. Сребрени медали освоја Саша Огненович, кати поединечно за родени 2010-та, Тамара Ристовска, кати поединечно родени 2008-та, Кристијан Митрев, кате поединечно родени 2007, Јован Божиновски, кате поединечно родени 2009 и ката Тимот Машки, родени 2007-2008 во состав Кристијан Митрев, Мартин Прстенков и Мартин Костов. И со бронзен медал се закитија Данка Стојкова во кате поединечно за родени 2006, Матеја Божиновска кате поединечно родени 2010 и Надица Цветкова во борби за родени 2007 година до 49 килограми. Да напоменеме дека сите освојувачи на медали се стекнаа со право на настап на Балканското првенство за деца, кое треба да се одржи од 24 до 26 април годинава во Истанбул, Турција.
утре сончево и топло со слаб северен ветер, температура во интервал од 1 до 21 степен. Емитувавме вести, имајте секој добро со нашата програма. Oh,